Почитувани пратеници на Собранието на Република Македонија, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија, народе македонски. Пред нас е предлог закон за прогласување на делот Шар планина за заштитено подрачје од категоријата 2, тоа се национални паркови. Пред нас е прво читање на законот, значи ова е утврдување на потребата од носење на оваа законска материја, што значи дека ќе имаме и второ читање, каде што покрај коментарите ќе можеме да интервенираме и со амандмани и со цел да го подобриме текстот. Затоа нема многу да се опуштам во материјалната расправа по законот по членовите, меѓутоа би сакал да продискутирам за оваа битна и важна тема. Имено националните паркови и заштитените подрачја се гордост на една држава, висок еколошки дострел за зачувување на животната средина и секако можеби најголемиот услов е големиот туристички потенцијал кој го возможуваат националните паркови и промоција на секоја држава во очите на љубителите на природата и тие што сакат да ја запознаат нашата прекрасна држава Република Македонија. Во интерес на јавноста, накратко, за да стигнеме до овде, претходно е изработена студија за валоризација на Шар планина за национален парк. Одржани се јавни расправи, иако во ковид криза тие се делумно, како да кажам, посетени, одржани. Меѓутоа, многу интересно е направено потоа анекс на студијата, следува одлука на владата и сега сме во собрание прво читање на законот за прогласување на националниот парк Шар планина. За жал факт е дека сите досегашни документи кои се донесени не се опфатени негативните аспекти околу оваа проблематика. Ставањето на проблемот под тепих не води кон решавање на проблемот. Ние како собрание мораме одговорно да разговараме за сите проблеми во однос на било која проблематика, особено кон вака осетлива проблематика прогласување на национален парк. Затоа што ако не ги отвориме сите проблеми, можните несакани действија, проблемот нема да се реши сам по себе. Едноставно ќе се мултиплицира, а во дадена ситуација може да дојде и до ескалација на проблемот. Што се тие моменти на кои мораме да обрнеме внимание? Основна перцепција е дека уништувањето на природата во Шар планина настанува од следниве проблеми. Неконтролирана, енормна, нелегална сеча на дрво. Понатаму, константно проширување на урбанистичкиот опфат и градење на нелегални објекти по целиот простор на Шар планина. Проблем на овој простор, за кој алармираат невладините организации, се силниот наплив на изградба на мини хидроцентрали. Затоа што, за да изградите мини хидроцентрала, вие морате да направите пристап до таа мини хидроцентрала, а и градбата на самиот објект силно ја удара природата, односно животната средина. Во тек се проекции за градба на јавни патишта на овој простор и дополнително морам да кажам дека остава сомнеш идејата за продажба на скијачкиот центар Попова шапка и проблем кој мораме да го земеме во обзир е решавањето на статусот на јавните претпријатија, особено на јавното претпријатие Македонски шуми, кој има две подружници кои екзистираат на овој простор, тоа се Тетово и Гостивар. За волја на вистината, обезбедени се одредени финансиски средства, иако според моје убедување тие се мали, во првите 3 години за да профункционира овој национален парк. Меѓутоа, уште еден проблем кој не гледам решение
во сите досегашни документи мораме да знаеме како ќе се финансира овој национален парк. Не е само поентата да прогласите национален парк, ако не воспоставите механизми за самоодржување на овој национален парк. Тоа предлагачот на законот мора да го има во обзир и да даде одговори на овие прашања. Затоа што обстојувањето, а особено унапредувањето на еден национален парк е врзано со сериозни финансиски средства кои морате да ги имате за да ги постигнете целите кои сакате да ги направите. Околу националниот парк и зонирањето. За жал, со студијата имаме една ситуација, таму имаше предвидено површина од 54.214 хектари. Со предлогот кој го имаме во законот, таа површина се зголемува на 62.309 хектари. Од една страна е добро да се зголеми опфатот на границите на Шар планина, меѓутоа, внимавајте, не по секоја цена. Затоа што зголемениот опфат може да ви создаде и дополнителни проблеми кои треба тековно после да ги решавате. Тоа што на мене ми смета, во студијата, зоната на строга заштита, која е врв на еден национален парк, изнесува 32% од површината. За разлика од тоа, зоната на строга заштита во законот кој го имаме изнесува само 26%. И доколку ја прогледате картата, ќе видите дека станува сериозен упад, односно нарушување на првичната концепција за строга заштита во овој простор. Тоа се највисоките делови на Шар планина. Сега се некако поставени енклавски. Јавно поставувам прашање. Сигурен дека првичната идеја е поставена врз научни основи. Тогаш, дали драстичното променување на структурата на површините и просторното разместување на зоните е под влијание на науката или политиката? Одговорот е јасен. Политиката си го направи своето. Најголем проблем ви се заштитите појаси. Зашто го ставив продажбата на скијачкиот центар во категоријата знак прашање, што ќе се случува? Затоа што во студијата заштитни појаси имаме 105 хектари. Сега на некој му текнало дека овде во скијачкиот центар треба да се гради, или треба да имаме урбанистичка експанзија, или не знам што, можам само да претпоставувам, целиот скијачки појас целиот скијачки терен е ставен во зоната на заштитен појас. Тоа е невидено решение, заштитните појаси се сосема друга категорија и имаат сосема друга функција. Ова е чисто решение за урбанистичкиот опфат и понатамошните градични активности. Се плашам дека и од расправата на комисијата недов убеденост кај министерот и решенија за нелегалната сеча. Морате да најдете системско решение за овој сериозен проблем. Досегашните закони и досегашната поставеност на државата кон овој проблем не го решава проблемот. Морате сериозно да работите на овој проблем. Урбанистичкиот опфат ќе биде будно следен и од невладини организации, и од опозицијата. Морате да воспоставите механизам да се стопира градбата во националните паркови, особено нелегалната. И позицијата кажа дека не се согласува со градба на мини хидроцентрали, со законот се дозволува тоа да се прави. Почитувани, клучното прашање со оваа моја дискусија, која сакам да го постигнам, да за национален парк планина. Меѓутоа, за да ги постигнеме целите кои се дадени во законот, мораме да ги решаваме проблемите. Не смееме да ги ставаме под тепих. Морате да најдете одговор на сите овие прашања. Мора да убедите јавноста дека сте спремни. Во спротивно, ќе формираме само установа која ќе ја наполниме со партиски вработувања и ќе биде на терет на буџетот. Тоа најмалку го заслужува Шар планина, која треба да биде гордост на Република Македонија. Благодарам. Фалендарите да јуве.